Власите од Корча се Грци. Ова е скандалозната изјава на грчкиот конзул во Албанија, Теодорис Иконому, објавуваат албанскиот весник Газета Шиптаре. Патем за време на прославата по повод 20 годишнината од основањето на грчката организација Омонија, конзулот упатил и јавен повик власите да се изјаснат како Грци на претстојниот попис. Претседателот на организацијата Омонија, Карамелиос, истакнал дека организацијата работи на обединување на грчката нација. На собирот патем присуствувале и двајца грчки парламентарци. По овој инцидент, Македонците од Корча се најдоа навредени. Васил Стериовски, директорот на телевизијата Кристал, со свое гледиште за настанот во овие вести. Ова, значи, е една од редицата последни скандали што ги прави грчкиот конзул во Корча, каде што бара власти да се изјаснат како Грци, но не само властите, значи, грчкиот конзул работи интензивно за на следниот попис да се попишат не само властите, туку и Ромите од Корча, но и Албанци, значи, потекло Албанци. Ова го сметаме како тежок инцидент по редица што ги прави, но исто така бидејќи особени штети на сите малцинства во Албанија, бидејќи ево овие се некои од аргументите кои Албанија ги употребува и албански интелектуалци го употребуваат против пописот, дека еве со пописот фактички ќе се многу Албанци и други малцинства ќе се попишат Грци и нема да излезе реалната бројка на малцинствата, значи ни сметаат овие негови изјави и негови акции ни сметаат и на нас и на другите малцинства, поготово и на македонското малцинство. Значи, ова е еден од редицата инциденти што ги прави грчкиот конзул. Претходно, пред два-три месеци, во Корча, конкретно во селото, македонско село Бобоштица, ги уништи гробовите на македонците во селото Бобоштица. Исто тоа беше, имаше и изјави дека, еве, Корча е Грција, значи, ова е дел од Грција. Ние ги осудуваме овие и негови изјави, овие негови акции што ги прави грчкиот конзул и ние мислиме да има најави дека ќе се повлечи грчкиот конзул, бидејќи редица скандали прави во Корча. За нас овој грчки конзул е познат антимакедонец, бидејќи ние во овие неколку години колку што тој грчки конзул имавме, поготово македонците од Мала Преспа има голем притисок од него, поготово кога аплицираа за грчки визи, беа навредувани од самиот грчки конзул и од администрацијата и не добиваа визи само затоа што во изводите пишеше дека националност припаѓаме на македонска националност.